Како би ја оцениле состојбата со слободата на медиумите, како на локално, така и на национално ниво? Македонското новинарство одамна има еден слободен пат, се движи кон дното. И само што ќе помислиме дека веќе сме го допреле дното, за скоро време остануваме изненадени и демантирани дека можело да биде уште полошо. Според мене, падот на запрзаниот пат на македонското слободно новинарство започна во моментот со затворањето на еден телевизија, потоа продолжи со се уште неразјаснетото загинување на Никола Младенов, на собственикот и новинарот на Фокус, за да последниве година две веќе воопшто не може да стане збор за новинарство, за слободно новинарство. Ситуацијата на локално ниво е уште полоша отколку генералната слика на ниво на држава. Прилепе, не знам дали воопшто може да стане збор, дека има некакво новинарство, не пак за слободно новинарство. Значи, освен еден локална телевизија, која што е целосно под капата на доскорешната партија на власт, значи на ВМРО-ДПМНЕ, и на актуелната локална власт на ВМРО-ДПМНЕ, и еден портал, кој исто така го контролират истиот центар. Постојат уште 2-3 портали кои што екзистираат на чисто по желба и по слободна волја и по ентузијазам на состаниците на неколкуте новинари. Значи, за жал мора да констатирам дека сликата за Прилеп и за поширокиот регион, можам да речаме, повеќе од катастрофална. Очекувате ли некакви промени сега со промената на власт? Па, како што рекле, надежта секогаш последна умира. И јас искрено се надевам дека ќе дојде, ќе се случи нешто. Значи, прво, според мене, доволно ќе биде за почеток да запре тоа падот на новинарството и да почне полека да одиме нагоре. Јас гледам желба кај новата власт, постои желба, можам да препознаам желба дека сака да се стави еден ред во новинарството, ред во смисла да дојде до израз способноста и квалитетот на медиумот. Значи, медиумите да бидат рангирани според квалитетот. Се разбира дека не може да се надевам и да очекуваме дека власта, било која власт, тоа самата ќе го направи. Значи, тука пред се очекувам многу поголем и поактивен ангажман на нас, на новинарите. Значи, почнувајќи од Сдруженијето на новинари на Македонија, преку останатите медиуми во државата кои се уште екзистираат на некаков начин, на чудотворен начин, јас би рекол, со помош на трикови. Значи, очекувам нивно или наше поактивно вклучување во изнаоѓањето решенија за настанатата ситуација. Значи, не треба според мене да очекуваме дека власта сега ќе дојде, ќе ни подели пари, мене, вас и на останатите медиуми, туку едноставно да се создаде еден пазар на, кажано со еден поинаков речник, значи на каде ќе се цени слободата, трудот на новинарите и квалитетот на новинарите. Значи, доволно ќе биде да има правилна распределба на средствата, ако постои распределба на средства од владата, на сите медиуми според квалитетот и според она како што тие го разбира слободното новинарство. На страна финансирањето, кои се условите што треба да се исполнат за да можеме да зборуваме за слободно новинарство? Па тоа е тешко прашање, бидејќи ако го знаевме сите одговорот или ако бевме сите согласни дека постојат еден, два или три услови, веројатно тоа прашање ќе беше малку подамна решено. Значи, прво треба да престане власта да ги меша прстите во новинарството. Тоа е, значи, идеализирано, мислам, таква ситуација нема никаде, нема да биде никај нас, меѓутоа доволно ќе биде за почеток да запрат оние сите кампањи на владата, на трето дете, не знам, купувајте македонски производи и така натаму. Значи, да се укине таа листа на медиуми кои што се подобни и на другата листа кои се неподобни медиуми. Значи, власта да ги трне рацете на страна новинарството и да го отвори пазарот за медиумите. Значи, ако вашиот медиум, ако мојот медиум е читан, купуван, гледан, да постои едно критериуми според кои тие ќе бидат наградувани, да му се возможи на стопанството, на фирмите, да одберат самите каде ќе се рекламираат. Значи, така јас го гледам првиот барем чекор да излеземе од оваа сегашна ситуација. Бидејќи во сегашнава, сега, како што стојат работите, знаете како изгледа, знаете вие и по вас, постојат фирми
и во Прилеп, речиме, да не ги бројам кои се поголемите фирми кои сакаат да се рекламираат на одреден медиум, меѓутоа тоа едноставно не смеат заради тоа што утре ќе бидат санкционирани од власта, од досегашната власт во Прилеп. Тоа и се случуваше. Значи, постоеше желба менаџерите на и агенциите кои застапуваат фирмите да имаат реклама на одреден медиум, меѓутоа за жал веќе следниот ден беа соочени со инвазија од различни инспекции, инспектори кои што ги тресеа, едноставно им кажува да ја повлечат својата реклама. Значи за почеток доволно ќе биде државата, владата, значи да ги тргне рацете, кога велам, мислев пред се нова, значи да ги остави медиумите самите да се борат на пазарот и да успеат со својот квалитет. Колку е тешко да се води еден портал како што е Публикум? Па тешко. Тешко е воопшто да се биде новинар во Македонија, како што рековме. А во сегашната ситуација, значи екзистираме чисто само на ентузијазам. Значи, ако зборувам лично за мене, она што мене најмногу ме води бе прво континуитетот од 25 години занимавање со новинарската професија. И во тие тешки времиња било порано, имало и порано, меѓутоа вака никогаш немало. Значи се е оставено на ентузијазам и на буквално преживување за борба за гол живот. Тука се најдуваат некои пријатели. Значи обстојуваме единствено со помошта на пријатели кои сакат да постои медиумот, да не згасне. Инаку за некое професионално новинарство или за екзистенција на новинарството овдека не може воопшто да стане збор. Значи тешко е.